Живееме во време кога мораме да размислуваме за одржливоста и за заштитата на животната средина. Затоа, јас имам три совети кои што најчесто им ги давам на моите клиенти. Прво, внимавајте при изборот на покривните материјали. Гледајте тоа да се 100% природно. Тоа значи керамиди направени од природни материјали, без адитиви и хемиски додатоци. Само со такви керамиди, вашиот дом ќе биде заштитен со силата на природата. Второ, барајте проверен производител кој нуди гаранција и зад кого стои долга традиција. Не е исто да купите од некој што произведува 20 и 200 години. Традицијата значи знаење, искуство и одговорност, а тоа не се купува со пари. И трето, покривот треба да биде изграден стручно, со почитување на сите правила и насоки дадени од страна на производителот. А тоа може да го направи само квалитетен изведувач. Ако ги послушате овие три совети, не можете да погрешите. Напротив, ќе добиете покрив кој ќе го штити вашиот дом во сите временски услови и на кој ќе му бидете вечно благодарни.